По заседанието на Советот за безбедност, претседателот на државата Стево Пендаровски објави прогласување вонредна состојба за уште 14 дена, која почнува од утре 31 мај. Одлуката, вели шефот на државата, не била поврзана со изборите, туку со здравствената состојба и потребата од исполнување на економско-социјалните мерки. Михајло Видимлиски е во Вила Водно, го вклучуваме директно во вестиве. Михајло, за што се уште се расправало на Советот за безбедност? Така е, Тања, шефот на државата Стево Пендаровски ја продолжи вонредната состојба за нови 14 дена, рече дека целта за носењето на оваа одлука е владата за да се справи со здравствената и економската состојба предизвикана поради коронавирусот, но и дека нема никаква врска со одржувањето на изборите. Пендаровски исто така и порача на владата овие негативни трендови во некои општини во Скопје да не бидат причина за зголемување на драстичните мерки, но и повика да се казнуваат прекршителите на заштитните мерки поради коронавирусот. Ова е четврта одлука на шефот на државата Пендаровски за продолжување на вонредната состојба. Да слушнеме дел од неговото обраќање. Ќе донесам одлука за прогласување на нови 14 дена вонредна состојба, која ќе започне да тече од утре. Тука сакам посебно да нагласам дека одлуката за новите 14 денови е поврзана исклучиво со намерата да и се овозможи на владата и на останатите надлежни институции поефикасно да се справуваат пред се со здравствените, но и со економско-социјалните ефекти од пандемијата и нема никаква корелација со датумот на парламентарните избори. Сакам да им се заблагодарам на огромното мнозинство наши граѓани за тоа што веќе трет месец крајно дисциплинирано и совесно ги почитуваат препораките за заштита на своето здравје и здравјето на своите најблиски. Истовремено, сакам да упатам апел до нив, до сите нас, да не се опуштаме и со тоа да ги доведеме во прашање сите позитивни резултати кои ги имавме до сега во борбата против пандемијата. До владата. Негативните трендови забележани во некои општини не смеат да бидат повод да се враќаат рестриктивните мерки на целата територија и кон сите граѓани. Надлежните органи и министерства мора да ги санкционираат сите граѓани кои не ги почитуваат мерките, без исклучок, до политичките лидери кои учествуваат на така наречените лидерски средби. Државата нема парламент. Постои техничка влада која има лимитирани овластувања. Ситуацијата е премногу сериозна. Затоа барам од сите нив да бидат на висина на историската одговорност и да се договорат за датумот на следните парламентарни избори. Тања, инако покрај 8 члени од постојан состав на Советот за безбедност, на него денеска присуствуваше на седницата, присуствуваше министерот за здравство Венко Филипче. Дел од постојаниот состав е и сега екс-собранискиот спикер Талат Џафери, кој што, иако шефот на државата, како и што слушнавме од неговата изјава дека во овој момент парламент нема и повика партиските лидери, што поскоро да се договорат околу одржувањето на изборите, го прашавме Пендаровски во која улога присуствувал сега екс-собранискиот од спикер Џафери на седницата на Советот за безбедност, еве што тој одговори. Ако целокупниот пратенички состав практично прима и понатаму пратенички плати, дека тоа е парламент кој постои. Друго прашање е зошто не се свикува. И тоа да го ставиме тоа прашање на страна, бидејќи денеска мислам дека тоа прашање не ни е приоритетно, беше, се разбира, повикан како председател на парламентот, на собранието. Членови на Советот се, освен другите, по устав. Тоа е уставна категорија и тројцата председатели на собрание на влада и на држава, значи повикане во тоа својство. Михајло, на седницата присуствуваше и премиерот Оливер Спасовски, кој нагласи дека одговорноста мора да ја преземат институциите во отсуство на договор меѓу партиите. Така е, Тања. Премиерот Оливер Спасовски порача дека клучен приоритет е зачувување на здравјето на граѓаните, но и дека во ситуација кога самите партии не може да се договорат околу датум за одржување на изборите, институциите треба да функционираат и тие треба да ја преземат својата одговорност. Очекува, како што рече Спасовски, што поскоро да се комплетираат институциите низ демократски избори. Да слушнеме дел од неговото обраќање. Клучен приоритет на владата, на институциите е зачувањето на животот и на здравјето на
граѓаните. И сите мерки кои што досега беа превземени, беа во таа насока. Да се сочува здравието и животот на граѓаните, да го обезбедиме здравствениот систем, да функционираат нормално институциите, да се сочува безбедноста, јавниот ред и мир во државата и на тој начин да имаме механизми низ кои што ќе се справуваме со оваа состојба. Во моменти кога партиите не можат да постигнуваат договори, институциите мора да ја преземат целосната одговорност и тоа беше дебата и на Советот за безбедност. Тања, Советот за безбедност се состана на околу еден час, почна точно напладне. Како и што слушнавме е дека веќе од утре стапува на сила продолжувањето на вонредната состојба за нови 14 дена.